Каде е вашето богатство, таму ќе ви биде и срцето. Евангелие според Матеј 6:21. Секој од нас има нешто кое го смета за свое богатство. Па така, за некои тоа се парите, недвижностите, работните функции, општествениот статус и слично. За други пак, тоа се љубовта, семејството, знаењето, мудроста или душевниот мир. Оттука, она нешто кое постојано итаме и ја трошиме сета енергија за да го добиеме, всушност го покажува и одредиштето на нашето срце. Осврнувајќи се на ова, филозофот Хенри Дейвид Торо ќе каже: „Богат човек е само оној чии радости му се евтини.“ Оваа мисла не потсетува дека вистинската вредност не е секогаш во она што можеме да го купиме со пари, туку напротив во она што нема цена. Луѓето кои постојано трчаат по пари или по слава честопати, на крајот сваќаат дека им недостига душевна радост и мир, а тие со пари не се купуваат. А за да направиме добар избор, секој од нас треба да се запраша: каде е моето богатство? Во минливите нешта или во оние трајните? Но најбитно е никогаш да не заборавиме дека само доколку се устремиме кон трајните вредности, како што се љубовта, добрината и праведноста, нашето срце ќе биде на вистинското место, односно ќе биде вистински богато. Каде е вашето богатство, таму ќе ви биде и срцето. Евангелие според Матеј 6:21.